Почитувани гледачи, добар ден. Добре дојдовте во визита на канал 5 во неа. Денеска зборуваме за ласерско одстранување на диоптрија. По-конкретно и повеќе ќе посветиме внимание на следниве прашања за кои што ќе зборуваме во овие 60 на минути. Што е рефрактивна аномалија на очите, дали тоа е болест или пак состојба на која што може да се влие? Што значи ласерското одстранување на диоптрија? Дали секој кој што има желба да не носи очила може да направи ласерска корекција на диоптрија? Кај кого и на која возраст е најдобро да се направи ласерска корекција на диоптрија? Кои услови мора и критериуми да бидат исполнети пред да се направи ваквата интервенција? Кои методи, кои техники и постапки се користат при тоа? Кое е она што, на што треба најмногу да се посвети внимание и што е она што може да го врати видот за секогаш? На сите овие прашања, но и се разбира и на вашите кои што ги имаме и ки ги очекуваме и во текот на денешната визита, денеска ќе побараме одговор од доктор Фарук Семис, хирург-офталмолог, еден од врвните светски стручњаци кога станува збор за рефрактивната хирургија. Но за сето тоа веднаш по воведот во темата, затоа останете со нас и бидете и денеска со визита од почеток до крај. Животот е се подинамичен и луѓето кои имаат слаб вид не сакаат да бидат зависни од очила или од контактни леки. Сакаат да имаат слобода на движење и добар вид. Одстранувањето на диоптрија со ласер го подобрува видот, ја враќа самодовербата, го прави животот полесен и попријатен и не ослободува од носењето очила. Ласерското одстранување на диоптрија на окото е еден од најсовремените начини за решавање на истиот проблем. Денеска во визита ќе зборуваме и поблиску ќе ве запознаеме со современите можности како со хирурчка интервенција да се добие јасен вид. Што значи ласерско одстранување на диоптрија? Дали секој што има желба да не носи очила може да направи ласерска корекција? Кај кого и на која возраст може да се направи ласерско одстранување на диоптрија? Дали секоја диоптрија може да биде одстранета со ласер? Кои се необходните испитувања и подготовки пред да се направи ваквата интервенција? На овие и на вашите прашања денеска во визита ни одговара еден од врвните светски стручњаци во областта на рефрактивната хирургија, доктор Фарук Семис, хирург-офталмолог. Доктор Фарук Семис, хирург-офталмолог, директор на Европската очна болница, ни е денеска на визита. Во преводот, само да спомнам на самиот почеток, ќе ни помогне господинот Енвер Асим. Добар ден и добре ни дојдовте во визита. Благодарам. На вистина ми е драго што сте ни денеска на визита, верувам и на задоволство и на гледачите кои што ја следат денешната визита, за да можеме барем да им помогнеме на оние кои што се во дилема дали да се направи ласерска корекција на диоптријата, оние кои што ја имаат потребата од тоа. Шимде, буген сизин да басеттиниз гиби... Како што разговаравме и со вас, прво ќе објасниме што е лазер, кои болести може да се оперираат со лазер, кои се индикациите и диоптриите, и ова ќе го разгледаме во текот на денешната програма. Јас пред се би сакал да објаснам накратко што е екзајмер ласер. Екзајмер ласер е во корнеалната, корнеалниот дел на окото на промените кои ќе настанат со ласер, се вика ласерска интервенција. Исто така, без разлика дали се миопи и хипермотроп пациенти во прашања, денеска ќе ги разгледаме овие. Миопијата е кога светлината се концентрира, се фокусира во предниот дел на рожницата, тогаш тие имаат проблеми со видот во далеку. Светлината кога паѓа точно во центарот на рожницата, тие се нормални видови, значи имаме пациенти со миопија и хиперметропија кои имаат проблеми со видот во далечината, кај нив светлината се концентрира, се фокусира во задниот дел и имаат проблеми со видот како со во далеку, така и во близина. Тука што е битно да се спомене дека
кајовие пациенти, дали се вопрашање миопија, хиперметропија или астигматизам треба да се испита како напредува болеста кајовие пациенти, каква е дебелината на корнејата и каква е периферијата на ретината. Исто така треба да се внимава и на возраста на пациентот и согласно на сите овие фактори да се направи интервенцијата. Екзајмер ласер во светски рамки, технологијата е многу напредната и секојдневно оди со големи чекори напред. Ние како Европска очна болница велиме дека сите очи се различите и методите што ќе се применат за нивно коригирање се различите. Ние користејќи ја најсовремената технологија ги правиме овие интервенции. Пациентите нека бидат смирени, ние ги правиме овие операции многу успешно, како за пациентите од Турција, од овие простори, па и од европските земји се применуваат соодветни методи за лекување на диоптријата. Поради тоа, ќе примениме најсоодветни методи за сите пациенти. Така. Кратковидоста, далековидоста, астигматизмот кој што нели ги спомнувате и можат да се направат со оваа ласерска корекција на диоптрија, дали секој кој што има желба, не сака да носи очила, може да направи ласерска корекција на диоптријата? Сите пациенти што користат наочари или контактни леки може да бидат миопи, да имат хиперметропија или астигматизам. И се прашуваат кога можат да се спасат од овие наочари и од овие леки, дали овие наочари добро ми стојат или не, без разлика. Дали се машки или женски во прашања, сите тие имаат една цел, а тоа е ослободување од наочарите и од контактните леки. Еден од најважните елементи е прво да се одреди дали диоптријата е соодветна за правење на ласерска интервенција. Втората точка важна е дали неговата возраст на пациентот одговара за оперирање. Ако се применат соодветни методи, може да се направат операциите. За да се намалат сите ризици во врска со овие интервенции, пред оперативните испитувања мора да бидат многу прецизни. Значи, предоперативните испитувања треба да бидат многу прецизни, да се направат многу прецизни анализи и испитувања за да немаме постоперативни никакви компликации. Поради тоа, кога зборуваме за екзајмер ласер, една од најважните точки, најважниот момент е да се направат многу прецизни предоперативни испитувања и точно одредување на диоптријата. Сите пациенти што користат наочари или леки можат да направат интервенција, меѓутоа мора да поминат низ овие предоперативни испитувања за да добијат прецизен одговор. Дали е можно да се направи интервенција со ласер? Ние имаме богат избор на можности за интервенција и тоа, меѓутоа, не значи дека секој пациент може да се оперира со екзајмер ласер. Може да се потреби да се направи мултифокални леки да се вградат или обични леки кај разни пациенти. Значи, треба да се примени соодветна метода за сите пациенти за да не имаме никакви компликации. Значи, очекувањата на пациентот се, ако има контактни леки, да се ослободи од нив. И вие треба да примените една соодветна технологија, соодветна техника и на овој начин да го решите неговиот проблем. Така. Кај кого може? На која возраст е најдобро да се направи ласерска корекција или пак одстранување на диоптријата? Има ли ограничувања и во поглед на тоа?
Şimdi egzamer lazeri tabii en noktada da bir tanesi. Egzamer laser jedna od najvažnijih točki je возраста на пациентот. Ако пациентот нема полни 18 години, тогаш не може да се направи ова операција, бидејќи развојот на организмот трае до 18-та година од животот. Ако ова интервенција се направи во помала возраст, тогаш ќе бидете при интервенцијата да ја повторите неколку пати, бидејќи кај овие пациенти диоптријата не е стабилна. Значи, диоптријата се стабилизира околу 18-та година на пациентот. Ние очекуваме да се направат сите предоперативни мерења. Дали пред наполнување на 18-та година има промени на диоптријата кај пациентот? Ова мора прецизно да се утврди, бидејќи пациентите од вас очекуваат добар и јасен вид и нормално да немаат никакви компликации во понатамошниот живот. Кога тука имаме добра координација со пациентите и му објаснуваме се што е потребно да се направат, ние како Европска обична болница работиме со гласно новие принципи и многу се битни испитувањата пред оперативните посебно да се утврди состојбата на корнејата на пациентот. Како ќе се направи се тоа, нормално и самата операција трае многу кратко, му се обезбедува еден подобар живот на пациентот и еден подобар вид. Значи, кога е во прашање возраста на пациентот, тука сме многу внимателни и операциите се прават после 18 годишна возраст. А дали покрај возраста има потреба од исполнување на некој други критериум или пак ограничување? Дали може да се направи или пак не може да се направи ласерска корекција? Лазер амијатларинда саджи јаш бир... Кај операциите со ласер, покрај возраста од 18 години, исто така треба да се утврди дебелината на корнејата. Самата структура на корнејата треба да биде прецизно одредена, дали да се види дали користи пациентот наочари. Исто така треба да се направат прецизни мерења пред самата операција, за да немаме подоцна никакви компликации. Интервенцијата, значи, се врши, многу прецизно треба да се одреди дебелината на корнејата, бидејќи тука се врши интервенцијата со ласер. Тука истовремено треба да се види дали има некоја инфекција, дали притисокот, очниот притисок е висок, дали во задниот дел на окото имаме некоје расцепување или други проблеми со окото, се прават ехо на окото, се прави корнеална топографија, исто така и скен на окото. После тоа се утврдува возраста, состојбата на корнејата, состојбата на ретината. Ако сите тие се соодветни добиените резултати, тогаш ги ставаме во програма за операција. Пациентот и близките на пациентите ги известуваме каква е состојбата на пациентот, дали е миопија во прашање, хиперметропија или астигматизма. Истовремено ги објаснуваме техниките за оперирање, целосно ги информираме пациентите, неколку пати ги информираме и нивните близки и ги известуваме кои се нашите очекувања, нормално дали се совпаѓаат со очекувањата на пациентите. Самата операција трае околу 15 минути и е сосема безболна. Значи, предоперативните испитувања, доколку се многу прецизни, резултатите брзо ги добиваме, имаме успешна операција, од кои имаме задоволни пациенти и ние сме истовремено задоволни покрај нив. Значи, предоперативните испитувања и на светско ниво треба да бидат многу прецизни. Треба да се утврда дали имаме проблеми со корнејата на пациентот и затоа се прават овие многу внимателно, се прават овие испитувања, ако е потребно
Некако се прати се прават овие предоперативни испитувања. Да. За останатите работи, веќе во вториот дел на визита, сега да вклучиме и неколку гледачи кои што имаат прашања токму до доктор Фарук Семис. Добар ден, повелете, ве слушаме. Добар ден. Добар ден. Поздрав до вас и до докторот и до сите во студиото. Ви благодарам. Имам две прашања до докторот. Имам проблем со двете очи, намален вид за далекум, тоа е минус. Сферата е минус на едното око минус 0,5, на другото минус 1, но со цилиндар од 3,25 на другото око. Дали може да се изврши ласерска интервенција и колку таа би чинела? Би го замолил докторот да ми одговори кога е 100% на приватно и колку е за едно око, колку е за двете. И уште едно прашање, бидејќи знам дека има случено договор со фондот за здравствено осигурување, дали истата подлежи кон договорот, мислам, дали влегува во тој договор или се оди само 100% приватно? Дали се рефундира, тоа е парите преку фондот? Така, ви благодариме за јавувањето. За цената нема да можеме да зборуваме во емисија. Ке се јави гледачката во Европска очна болница. Комплетно сите информации ќе ги добие, но она што го кажа, што го има како проблем, нели, со далековидоста, можеме да ја одговориме. Аз сум зачок да шекирам. Благодарам на пациентот за јавувањето. Ние веќе 3 години сме тука и јас македонскиот веќе го разбирам. Нормално не можам литературно да зборувам, меѓутоа разбирам прашањето на пациентот. Колку што разбрав, пациентот има проблеми со астигматизмот и има проблеми со видот, како што кажав и предходно. Значи, тука е многу важна возраста и дали имаме проблеми со далечината и со близината, значи видот за далеку или за близко. Ако имаме, значи, соодветна состојба за интервенција со екзамер ласер, тогаш тоа ќе се направи. Меѓутоа, ако пациентот има други проблеми, висока миопија или висока хиперметропија или астигматизам, тогаш имаме, значи, различити методи за решавање на овие проблеми. Како и да е, ние овие проблеми ги решаваме, пациентот нека биде мирен за тоа што можеме на овој или на оној начин да ги решиме овие проблеми. Ние имаме договор со фондот за некои хирушки интервенции, како што се витреоретинални интервенции. Јас исто времено ја користам приликава да му се заблагодарам и на нашиот премиер и на председателот на фондот кој ни овозможија да правиме операции преку фондот. Јас им препорачувам на пациентите кои ќе се јават кај нас, да, ако е можно, значи, да се опира преку фондот, ќе се опира преку фондот, ако треба да се опира приватно, тогаш ќе се направи приватно. Меѓутоа, ласерот не е операција што може да се направи преку фондот. Исто така важи како што важи и за Турција. Значи, ние имаме методи за решавање на овој проблем и ние ќе ја примениме најсоодветната метода за пациент. Така. Ќе продолжиме да зборуваме на оваа тема која што веќе ја почнавме уште од самиот почеток, ласерското отстранување на диоптрија. Информациите кои што доктор Фарук Семис ни ги дава, ги упатува токму и до вас да бидете повеќе информирани што значи сето тоа и посебно за оние кои што се во дилема дали да направат ласерска корекција на диоптријата, оние кои што не сакаат да носат очила. Ни следува првиот блок реклами, почитувани гледачи, останете со нас, веднаш со визита по рекламите продолжуваме. Продолжува денешната визита на доктор Фарук Семис, хирург-офталмолог, директор на Европската очна болница. Зборуваме за ласерско отстранување на диоптрија, посебно на минетозонија луѓе кои што имаат слаб вид, не сакаат да носат очила. Доктор Семис, дали секоја диоптрија може да биде отстранета со ласер? Кога зборуваме за екзамер ласерот, прашање кај кој диоптрија може да се оперира. Индикациите се многу битни заради успешноста на операцијата. Бидејќи сите пациенти имаат очекување од вас, сакаат јасен и чист вид и одстранување нормално на контактните леки.
На светски рамки диоптриите кои се устрануваат се од плюс 5 до плюс 6, кај пациенти со миопија од минус 1 до минус 5 до 6, дури можеме до минус 7 да отстрануваме диоптрија. Меѓутоа, имаме тесна поврзаност на корнејата со бројот на диоптријата што треба да се отстрани. Значи, многу е битен моментот на дебелината на корнејата. Треба да имаме соодветна дебелина на корнејата, дали пациентот има астигматизам. Ние, како Европска очна болница, системот што го применуваме е да се примени најсоодветната техника за окото на пациентот. Ние ја поседуваме ова најсовремена светска технологија. Се информираме со пациентот кој е диоптријата која треба да се отстрани, го известуваме доколку се направи интервенцијата, кои ќе бидат резултатите од операцијата, дали кои ќе бидат позитивните резултати од самата операција. Ние сето ова им го објаснуваме како на еден дел од нашето семејство и сите пациенти што ќе дојдат кај нас треба да бидат многу смирени и мирни, бидејќи целосно ќе ги информираме за текот на болеста и за резултатите што ги очекуваме. Значи, целосно ги информираме и пациентите, и близките на пациентот. Тие треба да бидат релаксирани и откако ќе ги добијат резултатите од операцијата, има подобрување на видот, тие на вистина се задоволни и среќни. Како што реков, треба да се направат добри анализи и убаво да им се објасни на пациентите што ќе се направи. Значи, секој пациент не може да направи интервенција со екзајмер ласер, бидејќи треба да се направат многу прецизни испитувања. Така, тоа се оние испитувања и предходни подготовки кои што мора да се направат кај пациентот за да се види каква е состојбата што да очекувате и вие и тој нели после сето тоа. Како методи и техники кои што се применуваат и се користат при ласерското отстранување на диоптрија и што е она што во вашата болница се користи. Кога зборуваме за техниката, после предоперативните испитувања се одредува дали окото одговара за методата ПРК или ПРК. Ова е една постара метода која многу одамна се користи. Значи, транспарентниот дел на корнејата има 5 слоеви, горниот слој се подигнува и се ласерира и се прави промена на формата на корнејата. Ова се вика ПРК метода. Ако корнејата е малце подебела, ние подкренуваме еден дел, тоа се вика флеп, откако се ке се крене флепот, се ласерира и флепот повторно се враќа на своето место. Ова е метода ласик метода. Тука што е битно да се каже е дека методата што ние ја применуваме мора да е соодветна на окото на пациентот на неговата диоптрија. Значи ова мораме многу прецизно да го утврдиме за да имаме одлични резултати од операцијата. Имаме уште една друга техника која се применува само во неколку болници во светот. Имаме пациенти преку 40 годишна возраст кои имаат проблеми со видот и далеку и од близку. И он има очекувања од нас да го подобриме видот за близко и далеку. Ние применуваме метода која се вика пресбиопија за решавање на овие проблеми. Меѓутоа, во секој случај, окото на пациентот, корнејата треба да е соодветна за ова интервенција. Ова посебно сакам да изразам дека посебно внимателно треба да се одбере методата која ќе се примени. Ова е професионалниот дел на нашата работа. Двете, дури и двете очи на пациентот се различити и дури и дебелината на корнејата на двете очи е различита. Затоа ние сите очи, секое око го различито го вреднуваме и применуваме соодветни методи, без разлика дали е ласик или друга метода. Од тој аспект, сите операции, стотици и илјадници операции што сме ги направиле до денес се сите успешни.
Битно е тука пациентот и неговите близки да ги прифатиме како